Почитувани сограѓани, напредокот на Кавадарци и подобрувањето на животот на сите граѓани на Кавадарци отсекогаш ми биле примарна цел во мојата политичка кариера. Токму со таа цел, да придонесам за подобрувањето на животот во Кавадарци, ја прифатив кандидатурата за градоначалник. Силно верувам дека Кавадарци со напорна и посветена работа, но и со искрени и некорумпирани луѓе, начело на општината, може да стане еден од најразвиените градови во Македонија. На нашиот град му се потребни промени. На Кавадарци му треба подобра инфраструктура, посредени улици и патишта, нови градинки, спортски терени, гасификација. На граѓаните на Кавадарци им е потребен чист воздух. За младите мора да отвориме нови можности и повисоки плати со цел да не ни заминуваат во странство. И секако, на сите граѓани им е потребна отворена и услужна општина. Денес, на првиот ден од кампањата, би сакал пред вас граѓаните да ги набројам петте клучни проекти кои што ќе бидат приоритет на новата локална власт и на мене како градоначалник. Под број 1, во соработка со владата, целосно ќе огасифицираме Кавадарци. Граѓаните и фирмите ќе плаќаат поевтини сметки за електрична енергија и до 50%. Под број 2, ќе изградиме затворен пазар со подземен паркинг простор. Пазарджиите и граѓаните повеќе нема да мрзнат зимно време на отворено. Под 3, во Кавадарци ќе изградиме нова детска градинка. Родителите повеќе нема да имаат грижа каде би биле сместени нивните деца додека тие се на работа. Под 4, целосно ќе ги реконструираме главните улици и булевари во Кавадарци, ќе го замениме асфалтот на сите оштетени улици во градот. Исто така, планираме и изградба на 3 нови кружни текови. Понатаму, планираме да го комплетираме колекторскиот систем на реката Луда Мара до селото Марена. Почитувани сограѓани, заедно, сдружени, можеме да направиме многу за нашиот град. Затоа ве повикувам да се придружите на нашиот тим. Нашата цел е заедничка – враќање на животот во Кавадарци.